Во Штипутри нава повторно по 5 часот гореше автомобил, запален е мерцедесот на бизнисмен. Собственикот Емир Джавиров тврди дека нема причина некој да му го запали автомобилот. Возилото утринава го возил неговиот брат, а намерно е запален десетина минути откако се качил во станот на Штипската улица Сремски фронт. Или сметаме на овој град, или има некој хоби да ги пали колите, а мерки не, или се преземени, или уште се во истрага, ама значи нема ништо на виделине. И ова, ако не се дознае кој, што, како го направил, значи тоа е наша грешка. Денес кој те запали колот, утре ке те запали тебе. Джавиров потекнува од Пекшевското село Црник во Штип. Пред неколку месеци има отворено бутик и фризерски салон. Негира дека ова му е порака за должничко-доверителски односи или матен бизнис. Во теки истрагата се проверува дали некој видел како се пали автомобилот и дали има камери во околните куќи или згради. Статистиката говори дека во Штип од почетокот на годината па до денес се запалени вкупно 20 автомобили, од кои 6 се дело на пиромани. Од пријавените 6 кривични дела, едно е расветлено и поднесена е кривична пријава до надлежното основно јавно обвинителство. За останатите случаи истрагата е во тек. Минатата недела исто на паркинг меѓу згради гореа 3 автомобили, од кои двата на семејството Николај Мите Тушеви, брат и татко на поранешната пратеничка од СДСМ Маринела Тушева. Полицијата засега не открива детали и дали станува збор за дело на истиот пироман, бидејќи во двата случаи возилата се запалени по 5 часот кога градот се буди.